Победува ли Македонија? Победува! Здраво прво за Зоки, здраво за Скопје, здраво за моја Македонија. На почетокот на оваа кампања, кога го кажав моето гледање на изборниот резултат, многумина вртеа со глава. Сега сакам пред сите вас, на овој импозантен граѓански собир, да го кажам истото, затоа што сум апсолутно убеден дека сум во право. На 11 декември, опозицијата предводена од СДСМ ќе победи со над 50 мандати и ние ја составуваме следната влада на Република Македонија. Почитувани, сакам да кажам дека не е само важно со колкава разлика ќе победиме. Многу е важно тоа да биде огромна разлика. Затоа што ние мора да добиеме потполн политички легитимитет за сите сериозни реформи кои мора да ги направиме за да ја вратиме државата на вистинскиот пат. Кон нашата голема победа може да не спречи само криминалот што може да го направи мафијата на замирување. Но сакам да се обратам до сите вас. Нема шанси овој пат да им дадеме, да им дозволиме да ни ја украдат победата како минатите пати. Ве повикувам сите вас, стотици илјади слободарски граѓани, чувари на победата, да бидеме будни се до вечерта на 11-ти, затоа што победата е наша и никој не може да ни ја земе. При тоа, внимавајте, немојте да го трошите својот глас. Зошто? Затоа што само оваа опозиција предводена од СДСМ може да ја демонтира мафијата, да го демонтира режимот и да го прати на бориштето на историјата. Само СДСМ и коалицијата која ја предводи СДСМ може да донесе подобра, поправедна Европска Република Македонија.